Група ученици под менторство на професорката Катарина Петрова од Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ денеска пред медиумите ги представија резултатите од проектот за изработка на стаклената градина и подготовка на расад за дрва кој се наоѓа во училишниот двор. Конкретно за проектот од изјавата на професорката Петрова. Ова е дел од еколошкиот тим во СОУ „Ѓоше Викентиев“ Кочани. Учениците сами се пријавија за производство на садници. Со нивната изградена еколошка свест, тие веќе позитивно влијаат и кај останатите ученици, бидејќи овде не се зборува само теоретски за здрава животна средина, туку и практично ќе се произведуваат садници и цвеќиња, така што допирот со земјата и со природата, значи, ќе ги оддалечи барем за миг, нели, од мобилните телефони и од компјутерите. Кај нив се развиваат и претприемачки вештини, бидејќи произведените садници ќе ги дистрибуираат и меѓу граѓаните. За почеток, имаме договор со градоначалникот на општина Кочани, Николчо Илиев, од општината да ги откупува произведените садници, а потоа да ги засадуваат во околината на општина Кочани. Се надевам дека овој проект ќе биде поттик и за сите останати да се засегнат, а и одважат за подигнување на еколошката свест и на вакви слични проекти, бидејќи тоа е најважно за иднината, здравата животна средина. Во проектот се вклучени ученици од втора година кои го искажаа задоволството од тоа што нивниот проект е избран за најидеен во конкуренција од 10 средни училишта од државата. Ние аплициравме во јуни за овој проект, поддржан од УНИЦЕФ и Фондот за иновации. Сите 10 средни училишта што учествуваа во тридневната онлайн обука и нашето училиште беше избрано за најинтересен проект. Јас сум Јова Амповска и нашиот проект беше осмислен како смарт стаклена градина и планираме да засадиме различни видови на цветови и садници за пошумување. Сум Дамјан Велков. Во вториот дел од проектот планираме на вежбите по електро да изградиме мерач за влажноста на воздухот. Исто така веќе имаме инсталирано систем капка по капка. Тоа е поврзан со каналот и полесно ќе можеме да ги наводнуваме растенијата што ги одгледуваме. Јас сум Тања и ова е нашата стаклена градина која е со челична конструкција и сакам да кажам дека ние најнапред за градоначалникот имаме договор дека тој ќе ги откупува дел од нашите садници и сакам да се заблагодарам најпрво на нашата менторка Катерина Петрова, која ни е професор по македонски јазик, бидејќи таа ни ја даде најголемата поддршка, и сакам да се заблагодарам на нашето училиште кое придонесе сето ова да се реализира. Овој проект е поддржан од УНИЦЕФ и Фондот за иновации.